Штипското комунално претпријатие Исар денеска заврши со реконструкцијата на водоводната мрежа во штипската населба Пребег на улицата Велко Влаховиќ. Директорот на јавното претпријатие Исар, Ангел Бојаџиев, вели дека реконструкцијата на застарената водоводна мрежа на оваа улица е од големо значење, бидејќи на овој дел од градот ќе се шири новата индустриска зона, а граѓаните од стамбените згради, фирмите и угостителските објекти ќе имаат квалитетно водоснабдување. Месечно имавме три до четири дефекта на оваа улица и имаше течење на вода по улица затоа што самите цевки беа застарени, поставени уште во минатото и не беа функционални. Ние за многу кратко време, за 12 дена, успеавме да смениме 500 метри линија, водоводна линија, во вредност од 30.000 евра, инвестиција на јавното претпријатие Исар. Раководителот на работната единица Водовод и канализација во јавното претпријатие Исар, Бранко Ѓоргиев, вели дека со оваа реконструкција направен е и прокоп со цел новите индустриски објекти кои ќе се градат од десната страна на улицата полесно да бидат приклучени на водоводната мрежа. За следната година во програмата на јавното претпријатие Исар и работна единица Водовод и канализација се предвидени реконструкција на краците што се останати во населба Пребег, тоа се улица Славонска Пожега и Скоевска. Во текот на наредните денови општина Штип ќе ја асфалтира улицата Велко Влаховиќ, каде што се реконструираше водоводната мрежа.